Од Светска банка оценуваат дека јавниот долг во Македонија и годинава ќе продолжи да расте, но со понамалено темпо поради економскиот раст и дека 2021 година ќе ја завршиме со ниво на јавен долг под 65% од бруто домашниот производ. Оттаму велат дека државната поддршка треба да продолжи и понатаму, на краен рок да има поддршка на домакинствата и на фирмите, но таа да биде пренасочена и постепено да се повлекува поддршката во поголеми износи. Прогнозата на Светска банка за годинашниот раст на БДП кај нас е дека тој ќе изнесува 3,6%.